и би сакал на почеток да ве поздрави членот на Советот на Североисточнопланински регион, воедно и градоначалник на општина Кратово, господин Мите Андоновски. Исто така да се заблагодарам на градоначалникот на општина Старо Нагоричане, што не почести со неговото присуство, на директорите на училиштата, на невладините организации од нашиот град, на претставниците на локална економски развој од општините, на проектните тимови и на сите други гости, посебно исто поздрави до новинарските екипи и би посакале успешно да завршиме овој настан. Повелете. Добар ден и од мене и поздрав до сите. Значи, денеска сме присутни на еден важен настан, промоција на еден важен настан. Пред се сакам да ги поздравам гостите од Република Бугарија, од општина Дупница, и да им посакам топло добре дојде во Република Македонија и во Куманово денеска, и добро да си поминат денеска во Куманово и да отидат со добри спомени од овој град. Значи, како што кажа и директорот на Североисточниот плански регион, денеска сме тука за да присуствуваме на промоција на проектот „Сите деца учат заедно“, прекогранична мрежа на инклузивни училишта, во која секако покасно ќе се запознаеме со проектот и од кој проект ќе биде имплементиран во сите шест општини во Североисточниот плански регион, поточно ќе бидат изградени лифтови во седум училишта, значи директна корист ќе имаат учениците од овие училишта, посебно децата со посебни потреби, затоа што ќе им се олесни пристапот до нивните училници. Сакам да им честитам пред се на проектните тимови од двете страни и на вработените во Североисточниот плански регион, на чело со директорот Младен Протиќ, и на тимот од општина Дупница, кои успешно ја направија оваа апликација и ја поднесоа и еве ја добија и се одобри овој проект. Исто така сакам на двете страни да им посакам успешно да биде завршен овој проект и квалитетно да биде завршен, за да докажеме со тоа дека и едната и другата страна може да прави проекти и да аплицира и во наредните повици и да добиеме уште проекти и како Североисточен плански регион, а исто така и ние како општини кои учествуваме со различни наши партнери од Република Бугарија. Сакам да напоменам дека покрај овој проект, од оваа меѓугранична соработка што постои меѓу Република Македонија и Република Бугарија, многу општини од нашиот Североисточен плански регион, посебно општина Крива Паланка, има добиено доста проекти и квалитетно ги има реализирано. Значи, и понатака ќе учествуваме и ние како Североисточен плански регион, и општините, а и другите институции од општините и невладини организации, за да можат што повеќе проекти да се реализират и што повеќе квалитетни услуги да добиваат нашите граѓани од нашите општини, од едната страна и од другата страна. Уште еднаш сакам да посакам успешно да заврши овој проект, квалитетно да заврши, за да имаат корист и учениците и сите граѓани и од Република Македонија и од Република Бугарија. Благодарам. Ево, посакувам благодарам на началникот на општина Кратово, господин Мите Андоновски, и би сакал воедно да се заблагодарам и на членовите на Советот на Североисточниот плански регион, односно градоначалниците на шесте општини во нашиот регион, без чија поддршка секако и центарот не би можел ова успешно да аплицира и да добива овакви проекти. Сега би сакал да ве поздрави во име на општина Дупница господица Борјана Сапунџиева и во кратко да каже за проектот. Здравейте на всички! Първо искам да благодаря на Третия североизточен регион за планиране за топлото посрещане. Както почти всички знаят, ние доста добре работим с Крива Паланка, община Крива Паланка. Имаме няколко изпълнени проекти, предстои ни още един. Радвам се, че започнахме да работим съвместно и с община Куманово като цяло. Надявам се, че този проект ще приключи успешно. Всичко върви в график, така че радвам се, че дейностите са насочени към деца с увреждания. Така остават встрани тези проекти, поне за община Дупница, и реализирането на този проект е шанс да включим децата в училище. Така, да дам думата на координаторката на проекта да каже две думи, да ви приветства. Здравейте на всички! Надя Шунтова се казвам и съм координатор на проекта. За мен е удоволствие да присъствам на днешната среща. Поздравявам всички и си пожелавам успешно приключване на проекта. Това мога да кажа. Ви благодарам, пошто проектот за две години е со позамачна сума пари секако за нас, околу 500.000 евра. Ја исто му посакувам на проектниот тим од мојата лева и десна страна успешна имплементација, да може да не заглавиме работата. Би сакал сега и еден од координаторите на проектот, господин Димитар Ташевски, исто така да ве поздрави. Мене ми е навистина чест што можам како координатор на проектот да земам учество во еден ваков проект. И навистина ми е мило што ќе можам да помогнам на лицата со посебни потреби, да можат во овие училишта да имаат слободен пристап, да можат слободно, значи, да се движат и да имаат, нели, еден вид на комуникација, да се осеќаат на некој начин, на ист начин како и останатите лица. Би се заблагодарил исто така и на Североисточен планински регион, кој на некој начин ме покани да учествувам во овој проект. Ќе дадам сѐ од себе како координатор на проектот, заедно, нели, со проектниот тим, значи, за да проектот овие две години успешно се имплементира и на крај да имаме, нели, резултати и бенефит од сето тоа. Благодарам. Јас би сакал само, пред да почне презентацијата, да се заблагодарам на донаторот на оваа програма, тоа е Европската унија, од Cross-Border програмата Република Македонија, Република Бугарија од 2007 до 2013 година. Се очекува нов програмски период од 2014 до 2020 и се надеваме дека како општините, така и регионот ќе биде успешен и кон овие апликации. Секако, поддршка ќе мора да бараме исто од страна на партнерите од Република Бугарија.